почитувани гледачи, ги гледате регионалните вести на телевизија КИС. Нема никаква опасност по јавното здравје на тетовци. Лани вакцинирани биле повеќе од 95% од децата. За сега понизок опфат од околу 80% има само вакцината против хуман папилома вирусот кај девојчињата. И покрај силните антивакцинални кампањи за штетноста на вакцините, тетовските родители се уште веруваат на традиционалната медицина и редовно ги вакцинираат своите деца. За сега нема никаква опасност по јавното здравје на граѓаните, видејќи лани во градот и околината вакцинирани биле повеќе од 95% од децата. Речи се да нема вакцина во која според календарот за имунизација, чиј опфат е помал од 95%, што е долниот праг кој треба да биде остварен за да биде сочувано јавното здравје во Република Македонија. Значи, процентот на успешност на вакцинација се движи од 95 до 97, односно 98%, што е, можеме да кажеме, и за пофалба, а тоа се должи најмногу на воведувањето на поливалентните вакцини, со кои се намали бројот на посети кај докторите, односно кај вакциналните тимови, и со тоа се намали можноста за некоја вакцина да не биде примена во предвидениот рок. И во Тето, како и во другите градови, исто како што е тенденција во светот, постојат тие вакцинални кампањи, но можеме да се пофалиме дека за разлика од другите места, односно земите на запад, се уште кај нас народот има доверба на нас, значи ни верува на тоа што ќе им го објасниме во врска со вакцините. Најголем страв кај родителите владе од вакцината ММР, бидејќи се поврзува со аутизам. Како што ни информираше доктор Костески, за сега нема промени во опфатот на вакцинирани деца со оваа вакцина, но има случаи кога родителите намерно ја одложуваат за една година подоцна од возраста предвидена со календарот за имунизација. Вакцинацијата ќе биде ефикасна и така, но постои ризик за оние деца, значи кои покасно ја примат, бидејќи веќе се поголеми, имаат можност за повеќе контакти, во меѓувреме да заболат од морбили, затоа и е предвидено да се даде 13-тиот месец. Вакцинацијата може би нема 100% да го заштити детето, може тоа дете повторно да добие морбили, но вакцината нема да дозволи да дојде до ние животно загрозувачки компликации. Според доктор Костески, стравот кај родителите е неуправдан и за сега нема ниту една влијателна студија која покажува поврзаност меѓу вакцината ММР и аутизмот. Треба да размислиме и на укажувањата од страна на јапонските научници кои сметаат дека токму влијанието на мобилните телефони, компјутерите, таблетите, значи телевизорите е, смета дека е една од главните причини на појава на аутизмот и дека кај нив не им дозволуваат, значи, на дечињата до 6-7 годишна возраст да имат пристап до ниеден од тие апарати што веќе ги спомнав, токму заради спречување на појавата на аутизмот. Доктор Костевски уште еднаш апелира за навремено вакцинирање на децата, бидејќи така се чува колективното здравје и се превенира враќање на болестите кои некогаш одземале многу човечки животи. Набавката на вакцините на централно ниво, контролата на квалитетот на вакцините на централно ниво, така да сето тоа што стига во Македонија е безбедно. Најпрво се контролира во две референтни лаборатории во Европа, во едно од нив, односно да се провери квалитетот на самата вакцина, потоа со самото доаѓање, пристигање во Македонија, се контролира во бирото за лекови, значи исправноста на вакцината, и дури на крај, од кога сето тоа се помине, вакцината се пушта за користење.
Од сите вакцини предвидени со календарот за имунизација за сега понизок опфат од околу 80% има само вакцината против хуман папилома вирусот кај девојчињата. Ова вакцина беше воведена во 2009 година како задолжителна за девојчињата на 12 годишна возраст. Социјалните медиуми и онлайн новинарството имаат огромно влијание врз модерните демократски процеси. Дигиталната демократија може да влијае врз поголема вклученост во заедницата во донесување одлуки, сметаат експертите. Обштествените интеракции и начинот на живот од пред една деценија се драстично изменети поради брзиот развој во дигиталните технологии. Социјалните медиуми, онлайн новинарството и електронското владење имаат огромно влијание врз модерните демократски процеси. Дигиталната демократија може да влијае врз поголема вклученост на заедницата во донесување одлуки и споделувањето информации, смета заменик шефот на мисијата на германската амбасада во Скопје, Марко Акуатичи. Дигиталната демократија само по себе не значи ни негативна, ниту позитивна појава, туку зависи од тоа за што ја употребуваме или употребувате и зависи пред се од институционалната рамка на соодветните држави кои ја практикуваат. Квантитетот не значи и квалитет, количината не значи и квалитет. Сведоци се во денешната ситуација, во денешните денови, дека многу од тие дигитални вести што ги читаме на интернет се дезинформации или лажни вести, а исто така сакам да ја нагласам и важноста на традиционалните медиуми кои уште се одржуваат и до денешната. Според моје мислење, дигиталните медиуми, како и сите медиуми, не треба да бидат ограничени и контролирани од владата, од државата. Исто така, знам дека вашата земја, според индексот на слободот на медиумите, тоа не е моје мислење, туку индексот го кажува, не е баш на врвот, така да и ова е една од работите кои вашата влада и вашето општество во целина треба да го поправите и да работите на истото. Според основачот и председател на невладината Демокраси Лаб Сефер Селими, социјалните медиуми и разните дигитални платформи придонесуваат за унапредување на демократијата и зголемување на слободата на изразување на граѓаните. Ја мислам дека тоа е добар старт, добар почеток за едно поконструктивен диалог помеѓу разните актери во нашето општество и верувам дека ние сме нова држава, нова демократија и ќе ни треба уште малку време за да се навикнуваме на конструктивните и позитивните дебати кои се стварат во кои треба да бидат јадро на прогресот во нашето општество. Дигиталните платформи се една можност, дополнителна можност за граѓаниве, меѓутоа тука треба да имат поголем дел и самите институции. Јас можам да ви кажувам дека денеска во Македонија има некои платформи кои веќе го наблюдуваат онлайн социјалните мрежи и истиве ги пријавуваат прекошоците врз верска, национална и друга со други цели. Експерти и практичари денес говореа на тема прилагодување на демократијата во дигиталното доба на панел дискусија во Тетово, која ја организираше невладината Демокраси Лаб. На пригоден собир во Гостивар беа одбележани 73 години од февруарскиот поход. Настанот го организираше одборот на борци. Гостивар и мода де почети се присети на херојството на учесниците во февруарскиот поход, еден од клучните воено-стратегиски историски настани од периодот на Народно-ослободителната војна на Македонија. 73 години од борбените операции беа одбележани со пригоден собир и положување на цвеќе, што го организираше Обштинскиот одбор на Сојузот на борци во Гостивар. Членови на организацијата, представници на политички партии, граѓани, ученици и почитувачи на слободарските традиции беа дел од денешниот настан во чест на февруарскиот поход. За целта текот и значењето на оперативните дејствија беше прочитан пригоден реферат. Основната замисла на февруарскиот поход била да се навлезе со поедна бригада во Централна и Источна Македонија и непосредно со тоа една бригада да дејствува во реонот на повардарието јужно од Велес до Гевгелија со цел да привлече што повеќе окупаторски сили
а со тоа да се олесни пробивањето на другите бригади. На овој начин било замислено што побрзо да се разгорат вооружените борби из цела Македонија. Првата македонско-косовска бригада, втората македонска бригада и групата батальони Стив Наумов и Христо Ботев, иако действуваат на три различни страни, условите се исти. Тие поминуваат цели 14 денови во борби при температури пониски од минус 10 степени, висок снег, ви улици, на планински гребени од 1000 метри, преку тешко проодни планински масиви и постојани борби со непријатели. Гостивар дал значаен придонес во Народно-ослободителната војна на Македонија, а во февруарскиот поход од 44-та учествувале 40 борци од гостиварскиот регион. Петмина херои го загубиле животот во борбата против окупаторот. Загина на Ромео херој, Пушко Митролезецот од Богдел во Злате Малакуски. Загинаа гостиварците Васил Василевски, Борчи Јованевски и Крсте Гиновски. Брутукчанецот Слободан Пеповски, Беличанецот Светозар Спиновски, Никифорецот Денко Дејановски. Слободата тогаш беше нивната цел, а сега најголемо богатство е да се биде свој на својото. Одбележувањето се заокружи со положување на цвеќе пред споменикот на народниот херој Чеде Филиповски Даме на градскиот плоштад во Гостивар. Инвестициски проект за изградба на соларен систем денес беше представен во Тетово. Проектот ќе чини 100 милиони евра, а ќе обезбеди 85 мегават часови соларна енергија за околу 35.000 домаќинства во Полошко. Проектот се однесува на инвестиција од 100 милиони евра, се градат 85 мегавати соларна енергија, што се рачуна на превртување за секој мегават ќе добиеме, рачунаме да ќе добиеме околу 1.375 киловат часови, што значи дека 11 милиони часови на годишен ниво. Значи тоа би однесело дека негде околу 35 до 50 фамилии треба да се да го добијат таа енергија. Каде ќе се гради? Системот соларен се гради во Полошката Котлина, што е назначено, ние го назначивме Голина, значи за местото уште ќе ви објавиме. Така, да ни кажете колку може сонце да се скористи во Македонија за некој начин да се... Сонцето во Македонија, ние имаме, нашите размери кажуваат дека во Македонија е најповолна сончева енергија, имаме преку 1000 и од 1260 до 1600 киловат часови на квадратен метар. Тоа е една од најповолните територии во Европа. Колку според вас досег искористена енергија? Според мене, ако тренуваме од точка на гледиште што бара Европската унија од нас и во целата Европа, бара дека 30% од енергетските ресурси од реноваливи енергии треба да се користи до 2020. Во Македонија е многу мало користено. Зашто и како тоа не знам, меѓутоа ние имаме искористено негде до 17%. Полицискиот билтен бележи неколку настани во Тетовско. 53-годишник од Тетовското село Горно Седларце вчера околу 15 часот и 10 минути приведен е во полициската станица Тетово, откако предходно навредувал и омаловажувал полициски службеник на СВР Тетово, кој му побарал документи зашто возилото го паркирал на тротуар. Приведениот не ја почитувал наредбата на полицискиот службеник и одбил да го отстрани возилото од тротуарот во близина на крстосницата на улиците Илинденска и Јанаа во Тетово. По приведувањето отвени му се соодветни поднесоци, а потоа е пуштен. Вчера вечер околу 22 часот на крстосницата на улиците 167 и 168 во Тетово се случила сообраќајна незгода во која се судреле голф со тетовски регистарски таблици, управувано 29-годишник од Копачиндол и Венто исто така со тетовски таблици, што го управувала 20-годишна девојка од Калник. Двајцата возачи и со патникот од Вентото на 27 години од Долно Палчиште со други возила пренесени се во Тетовската клиничка болница. По окажаната помош, 20-годишната девојка задржана е за натамошно лекување, додека другите двајца повредени пуштени се дома. Извршено увид и се утврдува причината за несреќата и околностите во кои се случила. Првично причината е непочитување првенство, а вкупната материјална штета се проценува на 50.000 денари.
Вчера вечер околу 20 часот и 40 минути во гостиварската болница била донесена и за лекарска помош се обратила 23-годишна девојка од гостиварско Дебреше, која според нејзино кажување предходно испила 3 до 5 таблети, наводно побрзо и полесно да заспие. По укажаната помош пуштена е дома. Вчера околу 10 часот и 30 минути во гостиварската болница бил пренесен 59-годишник од Гостивар со повреди на главата, што ги добил во кругот на градежна фирма лоцирана во околната населба Фазанерија, а каде тој бил вработен. Половина час пред тоа, поминувајќи покрај Вилјушкар, на кој се наоѓала палета со бекатон плочки, врз него паднала една бекатонка и телесно го повредила. По укажаната помош пуштен е на домашно лекување. Секторот за внатрешни работи Тетово полициска станица Гостивар целосно ја расчисти дрската кражба, која на 12-ти овој месец беше извршена во 54-годишна гостиварка, која дента околу 13 часот се наоѓала пред продавница во трговскиот центар во Гостивар. Идентификуван и вчера лишен од слобода е 17-годишен малолетник од гостиварско Форино, кај кого е пронајдена и одземена чанта и USB-то кои ќе бидат вратени на собственичката, додека малолетникот кој подоцна е пуштен ќе се соочи со соодветен поднесок. Поквалитетна здравствена заштита за лицата со посебни потреби бараат здруженијата кои ги штитат нивните права, сметаат дека треба да бидат ослободени од партиципација при здравствената заштита. Приоритет им е зголемување на листата на лекови кои ќе ја подобрат нивната здравствена состојба. При болничко лекување бараат децата да бидат придружувани од родител или старател. Од Министерството за труд и социјална политика велат дека ќе ги разгледаат барањата пошто ќе донесат одлука, додека Министерството за труд и социјална политика направи законски измени за одредување на надоместоци за оваа категорија граѓани. Предвидени се додатоци за мобилност, слепило, глувост, но за лицата со хендикеп се уште има проблем со вработувањето. И натаму е блокиран Евзони, главниот македонски премин кон Грција поради штрајкот на грчките земјоделци. Преминот Меџитлија кај Битола е отворен за сообраќај за сите возила, а Дојран само за патнички, информираат од Автомото сојузот на Македонија. Грчките земјоделци натаму штрајкуваат се додека владата во Атина не им излезе во пресрет на барањата за пензиски и даночни олеснувања. Грција не ја врати навреме траншата од 7,7 милиарди евра кон меѓународниот фонд. Представници на полицијата и фудбалските клубови одржале состанок пред почетокот на пролетниот дел од првенствата со цел да се преземат мерки за непречено и безбедно одигрување на надпреварите. Во пресрет на започнувањето на вториот дел од првенствата во првата и втората македонска фудбалска лига, кој е планирано на 19-ти овој четврти дни од месец, во секторот за внатрешни работи Тетово вчера се одржа состанок со представници на тетовските прволигашки и второлигашки фудбалски екипи, учесници во овие првенства. На состанокот иницираното одделението за полиција и одсекот за превенција, а реализиран во соработка со фудбалската федерација на Македонија, посебно беа образложени сите мерки и активности што треба да ги превземат клубовите самите или во координација со секторот за внатрешни работи Тетово за непречено и безбедно одигрување на престојните надпревари. Во таа насока посебно беше нагласена улогата на редарските служби или обезбедувачите, но и потребата од фери коректно навивање на домашен или гостински терен, а во функција на спречување на било какви инциденти, односно насилство и недостојно однесување на спортските надпревари. На состанокот стана збор исто така и за реализирање на потребните техничко-кадровски предпоставки за организирање на надпреварите пред, во текот и по завршувањето на истите, но и за организирано патување на навивачките екипи на гостувањата. Ваквите активности планирани се и на гостиварското подрачје, со цел навреме да се превенираат можни нарушувања на јавниот ред и мир и оштетување на опрема и инвентар на стадионите. Во наредниот период, исто така, ќе следат и состаноци со представници на фудбалските екипи од поширокото полошко подрачје, кои се надпреваруваат во пониски рангови, а на чии стадиони минатите години нередко се случуваа инциденти и прекини, поради влегување на навивачите на терен, тепачки и слично.
пред зградата на Црногорското собрание, кое денеска треба да одлучи за одземањето на имунитетот на лидерите на опозицијскиот демократски фронт Андрија Мандич и Милан Кнежевиќ, кои се сумничат дека се вмешани во организирање на терористички напади во текот на изборната ноќ минатата година, се собрани лидерите и симпатизерите на движењето. Тие со навредливи повици ги дочекале пратениците на владеачката коалиција на влезот на парламентот. Имено опозицијата ја бойкотира работата на парламентот од вонредните парламентарни избори на 16 октомври минатата година. Делот булеварот Свети Петар Цетински е затворен за сообраќај. Парламентот на Косово ја одобри иницијативата за преструктурирање на полициските сили за безбедност во вооружени сили. На 8 февруари председателот на Косово Хашим Тачи, премиерот Иса Мустафа и председателот на парламентот Кадри Весели донесоа одлука за трансформирање на силите за безбедност во комплетна армија. Следниот ден српскиот министер за надворешни работи Ивица Дачич изјави дека Косово нема право да создаде собствена армија, бидејќи тоа противречи на резолуцијата 1244 на Советот за безбедност на Обединетите нации. Европскиот парламент го ратификува договорот за слободна размена со Канада. За договорот гласа 408 европратеници, 254 беа против и 33 воздржани. Гласањето следуваше по 3 часовна дебата за и против договорот, за кој се преговараше цели 7 години. Договорот се уште оспорувани неговата ратификација од националните и регионалните парламенти на Европската унија, се најавува како не известна и долга процедура. Некои од деловите на договорот ќе почнат да се спроведуваат од април оваа година. Укината е наредбата за евакуација на околу 200.000 луѓе од подножието на Вештачкото езеро до градот Оровил, која беше воведена поради напукнување на највисоката брана во сад од службите за управување со водите, соопштија дека е пренасочено доволно количество вода од езерото, така што сега е во тек поправка на структурата. Властите ги предупредија луѓето да бидат подготвени за нова евакуација, доколку состојбата не се промени наскоро. Денес имавме сончево време кон крајот на денот со мала облачност на југоисток. Дуваше умерен претежно северен ветер. Утринските температури се движе од минус 5 до минус 1, а дневните од 2 до 9 степени. Јутре не очекува сончево време со слаб јужен ветер. Утринските температури ќе се движат од минус 3 до 0, а дневните од 3 до 10 степени. Временската прогноза беше и последната содржина од денешните регионални вести. Ви благодарам за вниманието и пријатно.